Во Штипската клиничка болница денес хуманитарната организација Ханте Хант од Шведска донираше медицинска опрема и мебел, апаратура и потрошен медицински материјал. Проценетата вредност на опремата изнесува над 200.000 евра, истата ќе биде распределена во повеќе доделенија кои имаат потреба од посовремени медицински помагала. Стана збор за различна медицинска опрема, медицински помагала, медицински мебел, има ехо апарати, генератори за коагулација и така натаму, кои што ќе бидат искористени на различни оделенија, зависно од потребите на истите. Отприлика вредноста е нешто помалку од 250.000 евра. Една голема благодарност до донаторите затоа што веќе трет пат тие доваѓаат кај нас. Ова е трета донација за клиничката болница од страна на оваа хуманитарна организација, кои понадаму ќе ја продолжат соработката, бидејќи се задоволни од начинот на кој е постапено со претходно донираното. Сите работи што ги имаме донирано тука се сместени на тоа место кај што се обеќани да се сместат. Така да јас сум многу позитивна и сакам и понатаму да имаме соработка со клиничката болница во Штип. Ваквите хумани луѓе се многу ретки и ја заслужуваат сета почит од нашиот град, вели штипјанецот Александар Арсов, член на оваа организација. Ваквите хумани луѓе се многу ретки во денешно време и од тука сакам да поттикнам една идеја, да се покрене од овде една иницијатива на ваквите луѓе кои што се хумани, кои што донираат во нашиот град, да им се доделат некои признание кои што ги доделува општината, а зошто да не се прогласат и за почесни граѓани на општина Штип. Со донирањето на опремата не завршува хуманата мисија на шведската организација. Својата хуманост ја покажа и во делот на религијата, со станување на ктитори на црквата која се гради во кругот на клиничката болница. Инаку годинава ова е втора донација во Штипската клиничка болница. Пред 3 месеци медицинска опрема во вредност од 300.000 евра донираше австриската хуманитарна организација Хилкоде.